Program je namenjati za celata publika. Dobar potek, deca. Dobar potek, Rainbow Dash misli da ima... Dobar potek. Maeta pani, maeta pani, la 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 la. Maeta na pani. Što će bide, baš se prašuva. Maeta na pani. Magija tada bide sa nas. Avantura, zabava. Verba vrekja prepolna, igre besna, nasmeka, dobrina da je navika. Maeta pani, a moj te drugari i tvoji se. Togaš odednaš dodevno mi je, i togaš Rainbow Dash pogledne i veše kako odličan potek, dete. На вистина го кажа тоа? Мислам, беше како речи си да ми кажа дека сака да ме земе под заштита, да ме научи се што знае, да ме биде како постара сестра. Ха-ха. Не знам за тоа. Тоа е прекрасен комплимент, но сепак... Знам, знам, но се што кажав може да се случи, нели? Секако. Апсолутно. Само морам да најдам начин да поминам малку време со неа. Знаете, таа може да види колку сум неверојатна. Applejack и аз ке одиме на планинарење на високите ридови овој викенд. Можеш да ја поканиш Rainbow Dash, така и ти ке дојдеш со нас. Навистина? Секако. Сакам да дојдам. Опа, секако дека може да дојдеш. И ќе ја поканам и Рарити. Рарити обожава кампување. Мразам кампување. На секаде има... природа. Applejack ке оди со сестри, но знаеш... Во ред е, ако не сакаш да поминеш малку време со мене. О, добро. Секако ќе ми треба соодветна облека за таа груба забава. Ете, ви реков дека и таа ќе дојде. Спакува голем ранец? Да. Вие носите храна? Да. Изгледа добро сме подготвени. Е, Рарити, ти се сети да спакуваш храна? Ке видиме кој последен ќе се смее кога нема да можете да се расчешлате гривата и ќе сватите дека не носите фен за коса. Па, изгледа ќе видиме. А, што е со Rainbow Dash? Rainbow Dash не доаѓа? Се разбира дека доаѓа, малечка. Ќе се сретнеме на првото одморалиште. Во ред, да тргнеме сите. Стигнавме ли? Праша најмалку илјада пати и секогаш одговорот е не. Но овој пат одговорот е да. Rainbow Dash не чека табу горе. Добро скутало. Само биди смирена. Rainbow Dash, што правиш? Зошто се задржавте толку долго? Па, некој од нас пакувале се и се што. Па тоа малку не забави. Изгледа ќе бидеме во изчатор, а? Мене тоа не ми пречи. Секако, само да не речиш. Не харчиш, нели? Не, никако. Не јас. Ни еден ден не сум рчела. Ама ни една ноќ. Тогаш одлично, јас и ти се согласуваме. Мора да се шегуваш. Суети Бел, биди срце и оди да набереш свежо цвеќе за мојата вазна. Еј, Скутало, биди срце и оди да донесеш дрва за огнот. Сериозно, че може да донесеш дрва за огнот? Секако. Добро, сите, раскомотете се.
Ќе ви ја кажам најдобрата приказна што некогаш сте ја слушнале. А тоа ќе биде за времето кога Рарет имаше крила и тогаш и се уништија и вие моравте да ја спасите. Може би е втората најдобра приказна што се ја чуле. Но секако е најстрашната. Сакате страшни приказни, не? Тоа се случило една вечер како ова, баш во иста шума како ова. Иста како ова. И тогаш, по старото пони праша. Кај кого е мојата рајосана подковица? Не, кај мене? Кај тебе? Имам нешто во грлото. Ни малку не се исплашив. Одлична приказна. Срае се, ха нема да се исплашите. Видов како скокна од колата пред некој ден. Ти си бесстрашна. Да, бесстрашна. Не грижи се, Рарит е тука да те штити. Мислам, нека е време јас да си легнам. Не грижи се, сестричке. Старото пони не е во оваа шума. Тоа беше забавно, нели? Сите се исплаши од старото пони. Само не и јас. А не, јас. Тоа е за тоа што си силна. И јас бев таков кога бев на твој возраст. Одам да си легнам. Дојдете кога сакате. Нема ништо. Тоа е само мојата фантазија. И тоа не се силните копита на старото пони. Има ли некој таму? Кој ја украде мојата рѓосана подковица? Кој ја украде мојата рѓосана подковица? Ребалдеш! Ти ја украде! Каква е таа врева? Да не има некоја пубачка овде? Не знам за тебе, ама јас искрено спијев како бебе. Најдобрата вечер во животот. Мило ми е што се одмори, бидејќи денес не чека толк пат. Време е да ги посетиме големите водопади. Да, секако. Дали се потам? Мислам дека се потам. Но ова вреди. Ке си поминам време со мојата помала сестра. Новој ранец како да станува се потежок и потежок. Не ми е, Гајле, дали тој ранец е тежок како торба со камења. Ако не, побрзаме, ќе се стемни пред да стигнеме до кампот. Темница? Ке одам напред за да проверам дали патеката е чиста. Знам дека не сакаме ноќите да поминеме овде, нели? Мене ми е се едно. Па, знаете, тоа е за оние пони што се плашат. Не мој да заспиеш. Мора да стигнеме до кампот пред да се стемни. Не одете натаму, одете по оваа патека, верувајте. Таа е подобра од колку да одиме низ грбушките.
по-нервозна си от црво ябълко на ден на берба. Што е со тебе, Скуталу? Ништо, само мислам дека слушнав нешто. Сигурна си добро? Ми се чини дека трепериш. Само вежбам. Знаеш колко е важно добро да се протегнеш от време на време, нели? Дали ти треба помош? То е супер, ти благодарам. Защо служат приятелите? Нема потреба да поставуваме шатори вечерва. Може да преноќиме во пештерата? Може. Длабока темна пештера. Совршена е за приказната, што ќе ви ја кажам. Ни треба само уште оган и подготвени сме. Секако. Брзо ќе се вратам со многу дрва од длабоката. Темна, нестрашна шума. Благодарам. Добро, го можам ова. Кога ќе избрам до три, ќе ги земам оние гранки. Еден, два, три. Еве, гранки. Уоу, студено е како Санта Мраз. Каде отиде Скуталу? Еве ги! Тоа е се? Толку можев да најдам, зашто знаете, наоколу нема многу дрвја. Доволно се. Поседи малку со рембо удеш. Сега каде застанав? А да, страшниот дел. Еј, имам идеја. Што велите вечерва, јас да ви кажам приказна. Добро, само нека биде многу страшна. Си беше еднаш едно многу, многу добро пони, која живееше во убава и сончева земја, каде секој ден имаше виножито и сите беа многу, многу среќни. Без навреда, но тоа не е баш приказна што е страшна за покрај оган. Сум злушна, дека овие шуми се обседнати со духот на безглавиот конј. Се обседнати со конјот што галопира само навечер. Ако нема глава, тогаш како тој знае каде да оди? Тој е без глава, ама не без мозок. Пара мали, изгубени понија. Па каде му е мозокот? Во воздухот се чувствуваше страв. И никогаш повеќе не слушнале за него. Никогаш повеќе. Никогаш! Никогаш. Не грижи се, ќе бидеш безбедна со мене вечерва. Уште не е време за спијање, не? Не мислам дека е, Скуталу. До уште не сме спијале ни една песна да за кампување. Не мора два пати да кажеш. 99 кошнички со уреви на дзидот. 99 кошнички со уреви. Земи една, дај на сите, ке ти останат уште 98 кошнички со уреви на дзидот. 41 кошничка со уреви. Земи ја, дај на сите, ке ти останат само 40 кошнички. Една кошничка со уреви на дзидот. Земи ја, дај на сите, ке ти останат 0 кошнички со уреви. Добра ноќ. Добра ноќ. Добра ноќ. А што велите за уште една песна? Сака некој? А што велите за надпревар во играње? Обожувам да плетам. Што велите да исплетаме нешто за подот во пештерата? Имам одлична идеја. Играме криенка. Кој сака? Да оставиме за утре. Изгледа како да не сакаш да спиеш вечерва. Има ли причина за тоа? Секако дека не... Само сакам да кампувам и да се дружам со Rainbow Dash. Толку ми убаво што не сакам да губам време на спиење. Спиењето е безврска. Вистина е безврска. Тоа е убаво, Скот. Новија понија мора да одморат и тоа веднаш. Тоа не е фер. Заспивам. Thank you.
Ако бе фати безглавиот конј, веќе никогаш нема да ме видат. И јас ќе бидам обезглавена. Завршено е. Посакувам топло добрите дескутало. Принцес Луна, мислев дека си безглавиот конј. Не е така, но се надевам не си разочарана. Много е по-добро што си ти, отколку безглавиот конј. Но што правиш овде? Зарем не треба да се во Кантарлот? Јас сум принцеза на ноќта. Моја должност е да те посетам во твоите соништа. О, да! Чекај, ова е само сон? Но ми изгледа толку реално. Те уверувам дека во моментов спиеш, но кога ќе се разбудиш, тоа што најмногу те плаши се уште ќе постои. Безглавиот конј? Дали безоглавиот конј навистина е тоа што најмногу те плаши? Се плашам дека Рейнбоу Деш ќе открие дека не сум толку храбра како што таа мисли. Секој пуни се плаши скутало. Секој пуни мора да се соочи со стравот на својот начин, но мора да се соочиш или кошмарите никогаш нема да заминат. Соочи се со твоите стравови! Принцес Луна! Тоа беше само сон. Но безглавиот конј не. Рейнбоу Деш рече дека живее овде, во оваа шума. Тоа е галопот на безглавиот конј. Значи, тоа е конј без глава. Што значи дека нема уста? Ако нема уста, тогаш не може да изеде никаква пони. Но сепак тоа е конј без глава. Сепак е конј без глава. Без глава е. Еј, има ли некого табу? Некој друг освен без главиот конј? Помош! Те фати! Рембутеш, ти ли си? Ти благодарам, ти благодарам! Што правеш овде без никој среда ноќ? Време е да се соочиш со твоите стравови, скутало. Многу ми е жал, Рейнбоу Деш. Сакав да се дружиш со мене за да видиш колку сум храбра, за да ме земеш за твоја штитеничка, да ме научиш се што знаеш и да ми бидеш како постара сестра. Но тогаш ти почна да кажуваш страшни приказни и многу се исплашив. Мислев дека го слушав безглавиот конј и почнав да бегам и мислам го знаеш остатокот. Еј, ќе ти кажам нешто, ама ако кажеш на некој друг, нема да признам. Првиот пат кога јас ги слушнав, јас се исплашив. Се исплаши? Секако. Мислам, стравот ми помина брзо затоа што сватив дека не постои такво существо. И тогаш може да се опуштам. Значи, бараш некој што ќе те земе како своја штитеничка? Па, би можел да го направам тоа. Навистина? Секако, само немој веќе да паѓаш во река на сред ноќ. Договорено. Ние сме три сестри. Последната што ќе стигне до водопадите е стара бабичка. Ако инсистираш... Да победи, бе! Тие навистина мислат дека можат да не победат нас?
Ей, кого е моя търдьоса на подковите? Еве ти, Япони! Сега земя и престани да се жалиш. Благодарам. Имайте убав ден.